Ќе доцне ли годинава вакцинацијата против грип? Општинските центри сѐ уште без вакцини и без основни информации околу тоа кога и колку вакцини ќе бидат набавени. Долани, вакцинацијата редовно започнуваше најдоцна на 15 октомври, но годинава нема ниту најава за тоа кога истата ќе се спроведе. Дополнително, првите пациенти со вирози веќе почнаа да ги полнат амбулантите, па сѐ погласни се прашањата кога вакцините ќе пристигнат во центрите за јавно здравје. Во отсуство на официјални информации од центрите, матичните лекари кои први во контакт со пациентите се на став дека вакцинацијата треба да започне со првото заладување. Вакцината против грип нема некое оптимално време, обично е поврзана со студеното време, со влажноста и епидемиолошки кога се јавува. Најмногу се јавува епидемиолошки некаде околу декември, јануари, тогаш е пикот, значи некаде крајот на есента, почеток на зимата веќе треба да биде аплицирана вакцината на грип. Која категорија на граѓани е подложна на задолжителна превентивна вакцинација? Од грип треба да бидат вакцинирани сите хронични болни, сите лица над 65 години, бремени жени, медицински лица. Неофицијално, вакцинацијата против сезонскиот грип би требало да започне на крајот од овој месец, но дали навистина ќе биде така, сѐ уште не е потврдено. До крајот на неделава би требало да се знае и бројот на вакцини планирани за Штип и останатите градови од македонскиот исток. За потсетување, лани во 11-те општини од регионот беа потрошени 2000 вакцини. Инаку, годинава за прв пат се обезбедени така наречени поливалентни вакцини кои штитат од неколку типови на грип. Пензионерите над 65 години, чија пензија е до или под просекот, ќе се вакцинираат бесплатно.